Земјоделците од повеќе градови утре излегуваат на протести заради неисплатените субвенции. Ќе ги блокираат државните институции одговорни за агросекторот. Тврдат дека го изгубиле трпението со ветувањето од власта дека пари имало и почнала исплатата, а на сметките на земјоделците нема ниту денар на име субвенции кои им се потребни. Нашите земјоделски производители сѐ уште не ги немаат добиено средствата на база субвенционирање. Баш поради овие причини, ние земјоделските производители од Република Македонија, велам од Република Македонија, бидејќи Сојузот на синдикат на земјоделски производители е во комуникација со повеќе претставници на земјоделци, тоа е земјоделски здруженија на територија на Република Македонија, и во текот на утрешниот ден ќе излеземе на масовни протести со барање во најкраток временски период субвенциите да бидат исплатени на нашите земјоделски производители. Ристо Велков од Сојузот на синдикатите од Струмица тврди дека пред утрешниот протест веќе имало обиди за притисоци и манипулации, за што од земјоделците побара единство и да не потклекнуваат пред партиските директиви. Имајќи го искуството од претходните вакви собири и сите оние агитирање од страна на политичарите за неподдржување на ваквите манифестации, апелираме до нашите земјоделски производители воопшто да не подлегнуваат на вакви манипулации и во што поголем број да излезат и да си го кажат своето незадоволство. Новиот директор на Платежната агенција информираше дека потпишал налози за исплата на околу 6 милиони евра. Ќе се исплаќале заостанатите субвенции од 2015-тата, а веднаш потоа и минатогодишните. Од Министерството за финансии нема одговор кога ќе почне исплатата на парите кон земјоделците. Министерот за финансии бил службено одсутен. Опозиционата пак СДСМ минатата недела информираше дека субвенции не се исплаќаат, бидејќи буџетот е празен и нема пари за таа намена.